Представници од најголем делот медиумите ја подпишаа повелбата за етичко известување за извари подготвена од Советот за етика во медиумите во Македонија. Медиумите со подпишувањето се обврзаа дека ќе ги почитуваат основните начала на професионалното новинарство и јавноста ќе информираат објективно, вистинито и навремено, имајќи целосна одговорност и свесност за улогата на медиумите околу изборите. Од Советот за етика велат дека оваа повелба е за да подсети на основните задачи и правила во новинарството. Извршниот директор на Советот за етика вели ова е вистинско време за усвојување на оваа повелба. Се наоѓаме во фаза на конфузија околу новинарските практики и криза на доверба во медиумите, а пак на јавноста и треба клуч за да се вклучи во разбирањето и враќањето на новинарските вредности, бидејќи добро информираните луѓе се најдобри чувари на својата слобода и на своите права. Во тоа несомнено голема улога имаат и новинарите. Од тука, како резултат на една од таквите заложби, да бидеме актер кој ќе го подпомогне овој процес, ја подготвивме повелбата за етичко известување за изборите. Членовите на Советот очекуваат повелбата да биде почитувана од сите медиуми и дека подписите на повелбата нема да бидат само мртви букви на хартија. Ова е првиот чекор во реформирањето на медиумската сфера и дајте да го направиме тоа сите заедно. Од тука апелирам до сите вас да се придржуваме до принципите на повелбата, да афирмираме етиката и професионалноста како водилки во нашата работа, не само за изборите, туку тоа да стане принцип од кој што нема да се откажувам. Со подпишувањето на повелбата, медиумите и новинарите се согласни дека ќе ги почитуваат принципите на вистинитост и објективност, избалансираност, јасна дистинкција меѓу информациите и коментарите, честност и неутралност, професионална солидарност, уредувачка независност и професионален интегритет, почит и толерантност, слобода и одговорност. На подпишувањето на повелбата присуствува и евроамбасадорот Иво Орав и делот амбасадорите од земите членки на Европската унија.